употребата на албанскиот јазик, вашето барање да се преведат сите списи и она досега што се случувало на ручиштето за предметот Камата? Ни најмалку. Денес, како сте биле присутни, од сите мои барања што сум ги имал, ако не би било тоа за превод на сите списи и сите докази во текот на ова постапка од почеток па до крај или па до денеска, вие сте биле и сведоци и денеска немало ни преводувач на ова рочиште. Ни најмалку нема ниту финти, а крајно е, затоа што јас сите барања што сум ги доставил во јазичко. И на албански, и на македонски. Согласно Законот за употреба на јазиците, каде што предвидува децидно дека членот 9 во сите институции, а особено и во судство, во сите постапки, предистражни, истражни и така натаму, да се употребува и албанскиот јазик за мнозинство. И јас како припадник албанец сметам дека ако ништо друго, денеска мене ми се скрати ова право, затоа што немаше ниту преведувач. Јас во сите расправи пред овој суд или па други судови сум зборил македонски. Но, како што имаме ние сега Закон за употреба на јазиците, сметам и сум побарал само поради тоа, ништо друго. Не е само ова рочиште. Сите медиуми, сите вие да не ме сватите погрешно, може би поради овој обемен предмет и колку што се вика политички. По мене, јас зборам само за мојот клиент. Мојот клиент што го застапувам, јас ќе се трудам најпрофесионално да ја заштитувам. Затоа што она сама ми има дадено овластување и тоа што овластувањето ми има дадено, она со својот потпис ми дава се од себе што има. Јас треба да се заштитам од самиот факт дека сите тие списи и докази, материјал што го имаме во овој предмет, имаме доста контрадикторни реченици. Се зборува во разни докази, каде што се користат и српски, па и бугарски зборови. А мене, со еден јазик што го имаме сега веќе во сила, Закон за употреба на јазиците, ми се скратува тоа право. Што збориме ние за такви финти или па нешто од одвлекување. Ако судот е ажурен, а сметам дека е ажурен, во тоа немам јас сомнение, како што судот има сомнение, а секој може да има сомнение, се работи за нивна одвлекување на ова постапка. Да би имало преведувач, а знаеме сите дека во секој суд и во секоја институција има преведувачи, сметам дека ако се ангажират, тие доказен материјал и сите списи може да се преведуваат. А ние ако седиме така, нема да имаме такво нешто и овој предмет може да не се одговлекува. Нема шанса да има одговлекување на таа постапка 90 дена. Да се 40 рочишта се одржани, господине Даути. Тоа е огромен доказен материјал. Тоа треба цела канцеларија од преведувачи. Вие не го разбирате македонскиот јазик? Не разбирам. Јас мислам дека толку колку што зборам сега пред вас, зборам македонски. Затоа ве прашувам. Јас тоа што прашање што го имате дадено вие, јас со сета почит, но имате и вашиот одговор со самото прашање. Јас ништо не зборам против законите. Зборам и тоа барање го имам само поради тоа што имаме еден закон за употреба на јазиците. Но како го коментирате ве дописот од адвокатската комора во кој што наведува за да видите адвокат, нели практично и во именикот на адвокати треба активно да го познате македонскиот јазик и ќе поканат дисциплинска постапка еве тоа што разбирате. Нивна одлука, јас не можам да влијам во одлуката на комора. Ако има покана од страна на обител при адвокатска комора, јас ќе се произнесам. Ако има нешто против законито, и за тоа ќе се произнесам. Нема да имам ништо спорно во овој случај. Јас ниту сум избегал, ниту па се повикувам на тоа дека јас не го знам македонски јазик. Ниту па сум побарал нешто од судот. Ако судот не е моќен за еден ден да ги преведува сите тие докази, во целиот тек на оваа постапка може да ги приведува. А неспорно е дека има можност да обезбедува преведувач во текот на ова расправа. Така да и тој симултан превод не се појавува воопшто во судот. Благодарам.